Можната изнуда на пари од осомничени во предметите е загрижувачка појава, тврди директорот за Европа во Американскиот републикански институт ИРИ, Пол Мекарти. Во интервју за Гласот на Америка, тој додава и дека разрешницата на рекет е значајна и за пристапувањето на земјава во Европската Унија и НАТО. Very concerning, if true. It seems that the special prosecutor herself has come out with a statement saying that was her voice, but that she also claimed that she was innocent. So again, we're going to have to see how the investigation moves forward. I think it's important that judicial institutions in North Macedonia complete the investigation so that we know, because this is very, very important for North Macedonia's accession to the European Union in particular, but also NATO as well. Од друга страна, еврокомесарот Јоханес Хан, коментирајќи ги случувањата за рекет, но и истрагите на специјалното јавно обвинителство, преку својот Твитер профил истакна дека е важно да се утврди одговорност за сите кривични дела, како за оние од најновите откритија, така и за предметите кои произлегуваат од нелегалните прислушувања. Никој не е над законот и не смее да има неказнивост. Сите кривични дела мора да бидат испитани од надлежните органи, ослободени од какво било влијание, а сторителите да бидат изведени пред лицето на правдата, додава Хан. Покрај меѓународната заедница и домашната експертска јавност бара скора разрешница на случајот. Според поранешната судика во Страсбург Маргарита Цаца Николовска, државата има институции, но и закони, согласно кои нема оправдување за лицата кои сториле криминал. Смета дека се необходни брзи чекори и присуство на засегнатите во државава. Во оваа ситуација веќе треба одредени брзи чекори да се превземат и дека треба присуство на сите инволвирани и неинволвирани лица да бидат веќе во државата. Веќе имаме ситуација каде што двете обвинителки од специјалното јавно обвинителство, барем по ова вие што кажувате, веќе се повикани на разговори и околноста дека дел од снимките веќе ги има обвинителството, мислам дека во најскоро време мора да добиеме некакви разрешници во истрагата. Ако ништо друго, барем поголем дел од луѓе да бидат распрашувани и испитувани. Коментирајќи изјавата на специјалната обвинителка Катица Јанева дека контактирала со Орце Камчев за тој да стане соработник во нова предистрага, Николовска вели дека ова тврдење на Јанева во истрагата за рекет треба да се испита. Спомнува она некој обвинител, специјален заменик кој што е со неа, соработник, меѓутоа тоа е нешто кое што апсолутно дека треба во истрагата да се испитува. По моје лично мислење, мислам дека не може она сама така да одлучи. Прво, затоа што мора на некој начин она сама да се заштити од таквите однесувања, заради тоа што секој може така да каже, јас ова правам заради врбување и така натаму. Од друга страна, многу се симптоматични сите и да кажам сериозни се сите овие дела за кои што се зборува, за да може вака преку една изјава да се наоѓа оправдување за тоа што се слуша незиниот глас. Николовска нагласи и дека е несериозно ваквите изјави да се соопштуваат преку социјалните мрежи, а додаде и дека СЈО веќе од поодамна го губи својот кредибилитет.